нашиот тим направи анализа во врска со гајтичките, мислам, со швалерката, како таков субјект, што би рекле СЕО. Во што е подобра швалерката од сопругата, во што е полоше и слично. Мислам, гајтички, вајда од 500 евра на сопруга, никогаш во животот нема да ја купиш. Еве неколку работи во врска со швалерката. Швалерката никогаш нема да ти рече зошто се мочаш на плочка, не во шолјата, па да имаш дома проблеми, па расправи, па да е хаос дома. Таа никогаш нема да ти побара пари за депилација на нозете. А сопругата секогаш. На нозете, на рацете, педикир, маникир. Швалерката, значи, нема никогаш тоа да ти го направи. Швалерката никогаш нема да се налути ако ѝ речеш вечер нема да се гледаме, ќе одам да гледам фудбал. Оди што сакаш прај. Сопругата ти се лути дека пишеш на спортска по цели денови, а швалерката се моли да добиеш на спортска заради тоа што заедно ќе ги трошите парите. Сопругата нема да знае. Животот ти е секогаш интересен ако имаш швалерка, секогаш имаш изненадување за неа. Мораш постојано и постојано апдејти со подароци. Кога бунда, кога гајтички, сега од 500 евра, од 500 евра, мораш. А некои, мислам, подароци можеш да ги користиш од сопругата, што си ги купувал, не се, не и се допаѓаат, па сега давај ги на швалерката, мислам. Кои се нус појавите ако имаш швалерка? Ќе треба да памтиш дупли дати, а тоа е комплицирано, посебно за маж. Мажите не памтат дати, мислам, на 35-ти, овај, на 20-ти, мислам, тоа невозможно е. А на жените им е исклучително битно да не се заборави датумот. Од првиот бакнеш, од првата средба, првиот пат кога бепме халки-дики, па првото запче на детето кога му се појави, на кој ден, во колку сатот. Жените имаат таква меморија и тие се памтат. Од дати до нијанса на боја на панталоните. Жена, посебно ако ти е сопруга, може на 10 метри да забележи плаво влакно на твоето палто и да одреди од кога се наоѓат на тоа палто и уште 10 сценарија да ти смисли за тебе, ти со плавуша како се среќаваш, па како ти ја гушкаш, па како ти останува тука влакното. Мислам, таа смислува повеќе сценарија отколку пиар агенција на ВМРО. Ваѓа и таа пиар агенција на ВМРО што ги смислува сите работи, сите ваѓа се жени собрани. Не знам што да речам. Ужасно е тоа што мажите мислат дека никогаш нема да бидат фатени, дека имаат швалерка, тие почнуваат. И на крајот некои таму жени, како овие од СЕО, ќе те фатат и на прест, ќе те брукат пред цела Македонија. Па замислија Катица на Јанева, например. Та вика, до гатички да ќе се врати, се ќе се врати. Замисли, оди таму на незот, кај што и се купени на таа таму, тропа на врата. Отвори, врати ги гатите, отвори, отвори, отвори. Отвор, има и гајти да вратиш. А кои се проблемите во мал град, например, да имаш швалерка? Сигурно ќе се начекаш негде со се цела фамилија. Може, например, да ти е заболекарка швалерката, па дете во си го однесиш таму, па и жена ти, мислам, тоа е хаос, тоа е турска серија. Или да се начекаш наслава кај роднините, па да си се смешкате како почудени такви. Демек се е во ред, а тоа од хеликоптер се гледа дека не е во ред. И класната на син ти, например, може да ти е швалерка. Швалерка може да се погоди жената на другар ти, не дай Боже. Мислам, да си имаш проблеми после. Малку луѓе, мислам, малку луѓе се реално во градот, па се прават грешки. А кои се полезностите да си швалерка? Ова е за женскиот пол. Не мораш да го пеглаш некој, ве. Ќе го пеглаш, ќе му ги периш гајките, ти му спремаш. Не мораш. Уживаш дека некоја друга ти го пегла, ти само си го жеташ. Не мораш исто да спремаш ручек за некој кој е цел ден на работа и дошло сега па чека за јадење. Ајде, побрзо, побрзо. Немаш потреба тоа. И да заглави со кредити, немаш одговорност да ги вадиш каматите. Се едно ти е. Што сака нека прави? Можеш таму да му буричкаш низ мобиле. Најбезобразните пораки сигурно се од тебе, нема од кој друг. Сопругата одамна не му пушта пораки. Можеш да добиеш подарок гатички од 500 евра. Ова е едно од полезностите. Ако си швалерка, например, на директор на фирма, можеш ништо да не работиш, а да земаш плата. Едноставно е. Можеш постојано да си на службено патување и мажот ти дома опуштен, жена му дома опуштена, а ти си постојано со швалер ти на патување. Кога ќе се скараш со него, можеш да го оценуваш дека ќе кажеш се на жена му. Па така можеш да добиеш и некој подарок плюс. Прес на СЈО најавен со гатанка. Опа, народни приказни. Од претходната вечер гатанка на Facebook, другиот ден сите во шок. Си велам шо ако за настаните и за личностите во Македонија би направил би по една гатанка да ги опишам истите на пример. Па не знам како би било на пример. Еве, не знам ако земеш некој од типот на еве една гатанка.
Кусо, прасе, порит, пасе. Ова валјда е Јанко јади бурек. Не знам што друго би било. Исто, например, убавите обвинителки и Дризовски врати отвараат. Ова за сајао се разбира. Еже, меже, в девет кожи леже. Што е тоа? Ова е некој тендери што кркал 10 години. Или 9, валјда. Самите изберете си кој има еден кум што кркале тендери, така да за нив е ова. Или заби нема, ама пак каса. Ова е Мирка Велинова 100%. А клучниот момент на СЕО да го видиме. Имаше пресе, случи се, ајде да видиме што се случи. Добар ден. Почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани медиуми, дозволете да ја започнам денешнава пресконференција. Дојдоа на прес, ја инсталираа камерата и си заминаа. Подобро воопшто не доаѓа на прес. Мислам, бойкотираме. Не објавувај ништо од СЕО и со тоа бойкотираш. Не мора демек сега ја ставивме, тие таман почне, сега ние бойкотираме. Ама, сега беше пресот со гајтичките. Заради тоа сега бойкотираме. Изгледа, не знам, не сум сигурен. Затоа камерите се тргнаа, сигурно. Дај фатиме да ја видиме пред самиот момент на почнувањето на искажувањето. Почитувани, стандардуар. Како да сака да рече, е, сега се моите 5 минути. И она кога ќе го рече имено, сега следи главното. Осетиш дека кој ќе рече имено, тоа е моментот. Постои основано сомнение за кривично дело според член 35.21 од имено. Исто така, што ни напоменува Фатим? Ајде да видиме. Го злоупотребил правото на одбивка на ДДВ и не пријавил лични приходи, кои задолжително се пријавуваа согласно Законот за персонален данок од доход. УЈП, да се пријави данок, помина пред една недела, секој треба да пополни еден формулар, да напише во формуларот, да каже дека преку неговата сметка поминале толку и толку пари. Го поминавме сега тоа пријавување на данок. Мислам, ама не можам да фатам некоја логика на целата оваа работа, на цел овој настан. Значи, ти имаш сметка, на сметка да ти исплатиле некакви пари, си работил нешто. И за тоа е платено данок на државата, едноставно. И ти треба да кажеш дека тие пари поминаа на мојата сметка. А тие имаат увид врз твојата сметка. Зошто да потврдиш кога ти веќе гледаат? Не можам да поверувам. Не, ова е Македонија, валјда, не знам. Мислам, и ако не пријавиш во ИАП дека ти поминале пари, дека за тие пари има платено данок, мислам, тие ти пишуваат казна. Можеш да добиеш казна, човек. А тие имаат увид врз твојата сметка. На крајот, мислам, да резимирам. Што и да криеш, што и да правиш, немој само да лажеш. Немој да лажеш за данокот. Мислам, и Ал Капоне беше го фатија ради данок или нешто такво. Фатиме, сигурно ќе те фати, да знаеш, немој да лажеш. Ајде да видиме на таму. Рачен часовник, Breitling, во износ од 2341 евро. Часовник од 2321 евро, 31 цент. Напамет ги знае цифрите, не можам да поверувам. И што часовник е тој од 2000 евра, како го покажува времето? Мислам, на него да нема не 24, туку 30 сати на денот. А ова душеци, персиски килими, мебел, тоа е потребно, мислам, како за секоја куќа. Мора да се има сега. Добро сега некој ќе има теписон од 20 евра, некој персиски килим, ама добро сега. Од една страна, луѓе, мислам дека и сите овие истраги се и од љубомора на некој начин направени. Ставено завист, зошто некој да си купи персиски килим? Епа, ќе си има, ќе си купи. Сето тоа било со народни пари купено, па сега ќе ги бркаме. Добро де, народот имал пари, па си дал. Богат народ, луксузни криминалци. Во меѓувреме секојдневно на плоштадите се брани државата. Од играорци до народни приказни по плоштадите се распослани. Уште Господ да се појави се очекува. Мислев на Господ од приказните, не се она. Сепак главната премиса на протестите е секако да се одбрани Македонија од тиранската платформа.
За неупатените, Тиранска платформа го нема значењето само на платформа што е направена во Тирана, туку и платформа која во себе има точки кои предвидуваат тиранија на овој народ, на кој што е навикнат под тиранија да живее. Овој народ живеел пред 2000 години! Овој народ живеел пред 2000 години! Е, ова не можам да го сватам. Не само што не можам да го прифатам. Какви бе 2000 години бе? Каков е тој континуитет од антика па до денес? Мислам, се сваќам. И толку сме борбени што мислиме дека сами можеме се. Едно предградие во Њујорк сме. Ако е тоа пораката на Европската Унија, ние да не постоиме, за да влеземе во незе. Која радост за да не се влезе во Европска Унија? Добро, добро, ние можеме да влеземе во среден век тогаш. Уште малку можеме во среден век со вакво понашање. Па дури имаме барање од Европската Унија. Се сваќа, ми само чувствие и патриотизам и државата, аз ја сакам се, ама... Па да бидат љубезни, да ни го вратат тоа што ни го зедоа и да си подадеме рака како пријатели и понатаму во миролјубива коекзистенција. Добра, ма, кој реално не слуша дали во Европска Унија, дали во светот, од кај ни е таа самодоверба? Не може никој да ни го одземе тоа, наследството од македонските кралски династии. Династии, кралства, тоа е народни приказна, кралства, династии, слични приказни. Овој народ многу сака да верува во приказни. И нормално докан имаме порака, да видиме. И кој губи ако не прави муабет со 200.000 луѓе? Како? И кој губи ако не прави муабет со 200.000 луѓе? 200.000 луѓе? Па имате гледано концерти кај што има вистински 200.000 луѓе? Нема врска, битно е само чувствието, уживајте. Хан пристигна, решение нема. Добре дојде нема од овој народ, мислам, каде што не смеш ни да играш ни да пееш, овој добро нема. Но му беше врачено барање за средба со македонската асоцијација на новинари, но тој даде кус одговор. Not this time. Next time. А има добре дојде. Аха, Ивона, да добиеш корпа од некој еврокомесар, недозволиво. Па и тој не знам што сака за да застане човек. Е, па ајде сега по гатички да те чекаме, да ни обрнеш внимание. Ајде сега, нема смисла. На насобраните демонстранти им се приклучија работниците од компанијата Трансмет, кои со камиони го блокираа булеварот против изрекувањето мерка притвор за Сејат Кочан. Ете други протестирачи се приклучија на протестот. Па не знам, нека се приклучат и овие очарена револуција и толку сме да направиме еден попис. Демонстрантите ги блокираа двата влеза од зградата на Европската Унија за да спречат излегување на еврокомесарот Хан. На дел од нивните представници не им беше дозволено да влезат внатре. А што мисли Хан? Дека ние сме мек народ? Немој ти се молам, овој народ е борбен народ. Од династи и кралства има да ти ги блокира вратите има. Автомобилот со кој пристигна високиот европски представник, овој пат се паркираше кај страничната врата, а Хан мораше да излезе од задната врата под полициски надзор, без да биде забележен од демонстрантите. Не знам како бе не витекна демонстрантите да го блокираат и задниот влез. А, не останаа луѓе да го блокираат и задниот влез. Добро, колку сме, толку сме, силни сме, Македонија вечна.